Европската Унија во моментов не е спремна за проширување. Европската Унија токму затоа и го предложи овој пат на интеграција преку реформски агенди. Нема поголем пријател кој ни е неопходен во Европската комисија од комесарот за проширување. Едноставно се работи за разлика во култури, за разлика во перцепција. Билатералниот договор со Бугарија, кој што ја поставува Македонија во една позиција која што е невозможна во преговорите со ЕУ да го одбрани идентитетот. Доколку се додаде додавката современ, бидејќи во тој случај ќе се проблематизира генезата, историјата, коренот на нашите идентитетски обележја. Кога ќе вратиме таа доверба во судство, здравство, социјала и образование, пред се, тогаш ќе тргне целата држава напред. И екологијата ќе биде дел од таа. По наша проценка, само градот Скопје, доколку го селектира како што треба, може да заработува најмалце 1,5 милион до 3 милиона евра годишно од суровините што сега завршува, за жал, на Дрисла. Гледајте го новото издание на Трилинг вечерва, 20 часот и 45 минути.